Македонија и Бугарија треба да решаваат многу посуштински прашања и проблеми од граничниот премин Клепало, авиолинијата Скопје-Софија и железничката пруга, смета координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски во интервју за утрински брифинг. Јас ќе кажам еден банален пример, можеби, меѓутоа не. Ние од 2015 година, од почетокот на бегалската криза во Република Македонија, имаме проблем, односно Европската Унија треба да потпише договор во името на Фронтекс со Република Македонија, за да можат високи претставници на полицијата да дојдат и оперативно и логистички да помогнат. Тој договор е потпишан од сите засегнати страни, освен од Република Македонија и Република Бугарија, затоа што Република Бугарија не дозволува договорот од 2015 да се потпише со уставното име. Ето, ова ќе биде предвижување доколку го видиме. Според Мицевски, пратениците први треба да се информираат и да се одржат меѓуресорски комисии, а за клучни прашања мора да се функционира со консензус. Можеби некогаш е подобро да заглавиме ден-два повеќе во собрание, меѓутоа после со испеглани ставови и власт и опозиција да излеземе и таа работа која што ќе ја договориме да ја тераме на тој начин. Да, тоа значи малку удари на власта, меѓутоа власта, посебно во овој момент и премиерот Ковачевски, не се во толку комотна ситуација за да можат да решаваат во име на цел еден македонски народ без да информираат опозиција. Прво треба да се информираат пратениците. Таа седница може да биде отворена, може да биде и затворена. Најмал проблем е како. Меѓутоа, потребни се информации.